Почитувани гледачи на OTV.mk, денес е вториот ден каде што жителите на Прилеп ќе имаат можност да се ослободат од стариот текстил на еколошки начин. Во градот се поставени специјални контејнери за текстилен отпад на повеќе локации, и тоа во центар, наспроти Палма Шоп, наспроти продавница Тритекс, Ѓокдере, паркинг Табана, Варош, Економски факултет и амфитеатар, Автомото Сојуз, излез влез од град Прилеп, Биди маш, градинка Бончајца, Салида, наспроти ресторан Кермес, населба Типски, кафе База, во Точила, наспроти Основно училиште Блаже Конески, наспроти Билстон маркет. Во Димонаредникот, парк згради Димонаредникот. Болница пред главен влез. Во Тризла пред Основно училиште Добри Јовановски. Жабино мало, игралиште кај Параклисот. 11 октомври, фабрика 11 октомври. Петта Прилепска, згради на Петта Прилепска. Да ја поддржиме оваа иницијатива и да бидеме одговорни со текстилниот отпад.